Нема дно кое СДСМ само не го проби. Тоа се оние во чие време се случува невиден скандал на онкологија, се случуваат немили настани кои завршуваат фатално. Потоа, без око да им трепне, се организираат некаква партиска трибина од областта на здравството. Какво бесрамно, нечовечко и дрско несување. Оние кои го уништија здравствениот систем, ке зборуваат за некаква заштита и грижа за човечкото здравје. Наместо централната власт и директорката Кети Смилеска, со конкретни мерки да се зафатат со средување на хаосот во здравството, како што не се памети од претходно, се занимаваат и се сликаат на партиски трибини, на кои за иронијата да биде уште поголема, главен гостин беше и Венко Филипче, еден од главните виновници за катастрофалната состојба во овој ресор. Дали овие луѓе ги интересира пожарот и човечките жртви во модуларната болница? Ги интересира ли монструозниот случај на онкологија за во кој во нормална држава досега ќе имаше почетен исход и поединци ќе беа во притвор? Ги интересира ли катастрофалното менаџирање во време на корона, период во кој Прилеп поради нивната неспособност беше на врвот на црната статистика по број на починати? Се осмелија ли да говорат за безредието во Прилепската болница, за кое преку неколку пресконференции алармиравме во минатото? После немилиот настан од пред некој ден, оставка е најмалата работа која во овој момент може да ја направи директорката Кети Смилеска, нешто кое требаше да го стори претходно. Доста е сокриење зад кратките сообщенија зад институцијата со која раководи. Јавноста заслужува одговор лично од нејзина страна за тоа како се организирани дежурствата во болницата. Дали е вистина дека еден педијатар дежура на две оделенија? Дали е точно дека дежураат општи доктори и специализанти на ортопедија и хирургија? Дали Прилепската болница располага со соодветен транспортен инкубатор за бебиња и доколку не, што е преземено по однос на тоа прашање? Вината наместо како по обичај да се бара во жртвени јагниња, треба да се побара во лошото менаџирање и незнаењето на раководниот тим. Воено, доколку директорката нема храброст да си поднесе оставка, го повикуваме министерот за здравство да ја разреши. Доаѓа време кога ќе се преиспита и работата на финансовиот директор на оваа институција. Времето на изигрување шерифи со државни коли и ресурси завршува. По падот на СДСМ ќе следи сигурна одговорност за сите што се огрешиле пред законот.